Навистина ми е драго, едно големо задоволство што денеска го промовираме овој последен проект. Капитален, би рекол. Прво, заради тоа што значи многу за болницата Чаир, која што е историски второ најголемо родилиште во земјата, а во овој момент заради прераспределбата на раѓањата во однос на клиниката и број еден родилиште тука кај нас, но и затоа што решава еден голем еколошки проблем со години наназад се провлекуваше, а тоа е загадувањето, заради тоа што оваа болница беше посочена како еден од најголемите загадувачи во градот Скопје. Болницата во Чаир е институција која што има многу сериозно место во нашиот здравствен систем. Ние навистина многу инвестиравме во изминатиот период, се примија над 40 здравствени работници, лекари, медицински сестри, со што капацитетот во однос на луѓето кои работат тука е зголемен за практично 25%. Се инвестираше многу и во инфраструктурата, има целосно реновирани операциони сали. Има повеќе меѓународни проекти со донации, нови ехо апарати, целосно опремени амбулантите, понатаму нова опрема која што се користи во делот за интензивна нега, за бебињата, посебен централен мониторинг како што нема во ниту едно друго родилиште во земјата, и една институција, заедно со клиниката и останатите родилишта, во која што сите овие имплементирани проекти на крајот значеа намалување на новороденечката смртност. Сакам да им честитам и на директорот Башким Исмаили, на членовите на целиот стручен колегиум, лекари, медицински сестри, сите кои што работат тука, за посветеноста, за ангажманот и енергијата која што ја вложуваат за унапредувањето на болницата. Благодарам.